Ја земах една маса, скрших го џамот и со цревото шприцахме вода унатре. Унатре тие писка, прскааме ги со вода едно 2-3 минути. После јас земах го цревото, се измокрих се и они останаа уште да ги прскат. Ја идех на главниот влез, ама таму беа многу заглавени и немаше можност да улегнеш. И улегнах преку џамо што е кај картите. Улегнах у таа соба, имаше таму четири или пет души, беа веќе флегнале. Вратата беше заглавена од луѓето што беа сите натрупани. Скапааме ја вратата и почнааме да ги вадиме еден по еден. Тие што беа од најотозгоре, сите писка, беа изгорени. Имаше и онесвестени уште тогај на почетокот. И додека имаше свесни луѓе, додека беа сите свесни, идеше побрзо. Тие што ги вадеш, они сами се излаваа надвор пред диското, ама после почнаа да извлечува само онесвестени. Почнаа само изгорени целите. И едноставно ти мора да го изнесеш до надвор, до пред диското на безбедно. У собата имаше исто така многу чад. И така се повторуваше тоа повише пати, изнесеш го до пред вратата, там го земе друг. И после тоа почна да ми се врте, да ми се повраќа од тоа се што го видех, од сите што плачеа, што писка, што беа целите изгорени. И после тоа почна да ми се врте, да ми се повраќа. И ја излегнах до надвор, и кога излегнах надвор, веќе кога земах воздух, ми олекна и паднах на колено. И многу ми се слоши. Среќа имаше некој до мене и ме измија со вода. Измија ме со вода. И ја после тоа се освежих малку. И таму имаше многу момички што лежеа и една лежеше на страна, знам, и се тресеше. И некој рече, кој знае да погаднала си јазикот, знаеш. И ја пробах, фанах јазикот, потеглих го, ама ја не сум до сега тоа правил, не знам како е. После дојдеа докторки, оправија, измија и јас качија ме у една кола, беше ми многу лошо. Печеа ме очите и ми се вртеше свест. Качија ме у една кола, у колата имаше уште двајца со мене, онесвестени, изгорени. Ја ги држев главите право да не си погатнат јазикот. У болницата кога ги однесеме, директно иставија кислород, пулс дали имат. И тоа е, таму у болницата беше хаос.